24 декември 2018 година, какво време не очекува во Република Македонија во наредните 24 часа, директно на телефонска линија ја имаме дежурниот метеоролог Костадинка Арсовска од Управата за хидрометеоролошки работи. Во попладневните часови ќе потпаднеме под влијание на влажен бран, особено доцна попладне, и ќе има врнежи кои ќе бидат претежно од дожд, а во текот на ноќта на планините, но и во некои пониски места, особено во северните делови, ќе преминуваат во снег. Пообилни врнежи од дожд ќе има во северните делови, локално ќе наврнат од 10 до 15 литри на метар квадратен, а во ноќните часови во западните делови врнежите насекаде ќе бидат од снег, значи во пониските места, повремено ќе се интензивираат и на западот од земјава насекаде ќе се формира нова снежна покривка од 10 до 20 сантиметри. Во однос на ветерот, значи, попладне, веќе споменав, ќе почне да дува умерен ветер од западен правец. Во текот на ноќта правецот ќе се промени во северен, ќе засилува и повремено ќе достигнува брзина до 80 километри на час. Утре предпладне сѐ уште ќе има локални врнежи од снег, меѓутоа ќе бидат главно со слаб интензитет, а преку денот ќе преовладува облачно и ветровито, па и студено време. Значи, ќе дува засилен ветер од северозападен правец, тоа ќе предизвика значителен пад на дневната температура. Инаку утринската утре ќе биде помеѓу -2 и 4, додека дневната ќе достигне само од -2 до 6 степени, значи во текот на денот и нема да се зголемува. Потоа од среда натаму во наредните денови времето ќе биде стабилно и суво, но утринските температури ќе бидат пониски.